Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Високите цени на електричната енергија голем удар врз помалите предпријатија, како и врз текстилниот сектор. Се поголем дел од фирмите ќе стават клуч на врата. Јавните предпријатија бараат дотации од владата за да се справат со високите сметки за струја, да се постават фотоволтаици е покомплексно, па Штипски и Исар ќе штеди со мали чекори. Семејното право во државата не претрпело реформи 25 години. Потребна е поголема имплементација на ратификуваните законски решенија, а во прв план да се стави најдобриот интерес на детето. Животот во кочанското село Јастревник се потежок. Народ има се помалку, продавница нема, а не се одведени патот кој води до истото. Малкумината жители кои останале овде бараат поголема ажурност од локалната самоуправа. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.